вселенските празници и за соборот на Свети Јован Крстител во Оресен и Преспа, навистина представува една голема радост. Најпрвин радост носи самиот празник Богојавление, кога самиот Господ Исус Христос, кога наполнил 30 години, во Јорданската пустина отишол да ја започне својата земна мисија, токму со крштевање во реката Јордан од пророкот, претечата и крстителот Јован, кој што викал во Јорданската пустина: покајте се, зашто се наближи Царството Небесно. Јас ве крштевам со вода, но доаѓа по мене оној кој што ќе ве крсти со Дух Свети, на кој јас не сум достоен ни врвките од обувките негови да му ги одврзам. И тога се случува настанот на богојавување. Бог Света Троица се јавува во трите лица. Бог Отецот сведочи за Логосот, за Синот Божи кој се крштева во реката Јордан: овој е мојот возлюбен син, кој е по мојата волја. А Синот Божи, Господ наш Исус Христос, се крштева од Јована во реката Јордан, а Духот Свети во вид на гулам слегува на десното рамо негово и сведочи дека Господ Исус Христос е Месијата Божи за кој пророкува пророците. Овој настан дава големо значение со тоа што овдека во раните утренски часови се започнува со света утрена и света божествена литургија во градските храмови кога служиме, и народот се собира во храмовите да го испразнуваме овој голем настан, кој што е еден од 12 големи Господови празници, кога започнуваме со празнувањето на Богојавувањето, а потоа во нашата близина, на нашиот град Ресен, во местото Тешево се фрла и крстот, односно се полага и се осветуваат водите преспански, и мноштво на народ, млади луѓе тргаат за да можат да го извадат честниот и животворниот крст на Господ Исус Христос од водите преспански. Но на кое што јас сакам да му дам значение и да се задржам за празнувањето на самиот празник е и празникот на соборот на Свети Јован Крстител, кој што овдека во Ресен и во Преспа се празнува со голема велелепност. И таа традиција постои веќе повеќе од 100 години. Дури и за време на војната некои сведоци од постарите кажуваа дека и тогаш се делеле крстовите, но неколку години се прекинало, а потоа од 50-тите веќе почна до ден денеска непрекинато да се делат крстовите. Најпрвим беше делење на крстовите во самата нафора, се ставаше мало крсте во кој што луѓето го добиваа, но подосна, кога градот се ширеше и имаше потреба од повеќе крстови, се испрактикува начинот на делење на крстовите со влечење на бројки. Тоа не е игра на среќа, тоа е начин на делење на крстовите, кои што тие крстови, фамилиите во кои што ќе падне крстот, ги чуваат цела година, му даваат почест на самиот крст, го чуваат кај иконите, му палат кандилце, и самиот крст е крепост и закрила во православните храмови. И исто така и во самите домови христијански кај што ќе падне. Затоа, со голема радост, луѓето доаѓаат и сакаат да го добијат крстот Господов во нивните домови да простојува една година, а потоа, на ден Богојавление на Водици, се доаѓа во храмот на богослужба, а после богослужбата крстовите уште од стари времења вртеа низ улиците на градот Ресен и одеа луѓето кои што го имаа крстот по другите домови, да крстот и благодата на Духот Божи влезе и во останатите домови од градот. Таа традиција сега малку е занемарена,
бидејќи не сакаат луѓето да шетат по улиците со крстовите, што навистина е жалосно, но ево гледаме од година во година веќе пак почнува да се возобновува, а потоа на денот на Свети Јован во раните утрински часови ги носат крстовите во храмот Свети Кирил и Методи, кога ето по милоста Божја секогаш доаѓа и надлежниот наш митрополит господинот Петар, а ова година беше викарниот епископ Никола, каде во храмот Свети Кирил и Методи се служи света архиерејска божествена литургија, а после литургијата и благословувањето на лебовите се започнува со делење на крстовите. Покрај градски крстови имаме и манастирски крстови, бидејќи самата градска црковна управа со голема радост се соживува и ги чествува сите наши манастири кои што се околу градот и представува една помош со тоа што и тие се делат во нашиот храм. Заради таа причина луѓето со нивните донации, со нивната несебична вложеност, како материјална, така и духовна, сакат да ги сочуваат како градските храмови, а исто така и манастирите околу градот. Затоа, голема радост е, повторно ќе кажам, како што започнав, да се присуствува на богојавление на водици во Ресен и во Преспанско, покрај во градот, исто така и по селата се делат крстовите, исто така и по селата се чувствува таа богојавленска радост, која што ја чувствуваме и ние. Затоа, и самата емисија, и самото ова излагање и настанот на богојавление беше да се остави еден печат за сето она што се правело низ историјата во Преспа. Еве, како што кажав, веќе 100 години се практикува, да се надеваме уште многу години да ја пренесуваме оваа традиција на нашите поколенија за слава и фала на самиот Бог наш и да се поздравуваме со големиот богојавленски поздрав: Бог се јави, Бог се јави, Бог се јави. По повод големиот христијански празник Богојавление Водици, свештениците од Ресенското архиерејско наместништво со благослов на неговото високо просвещенство митрополит Преспанско-Пелагониски и администратор Австралиско-новозеландски господин Петар го извршија чинот на светувањето на водите на Преспанското езеро во Тешево и полагањето на Светиот крст. На овој ден во реката Јордан се крстева Господ Исус Христос од раката на Светиот Јован Крстител и тогаш ни се јавија сите три лица на Света Тројца. Бог Син, Господ Исус Христос, се крштева во реката Јордан, а од небесата се слуша гласот на Бог Отецот кој вели: "Овој е мојот возлюбен син, него послушајте го." А Светиот Дух во вид на гулаб слегува врз него. Овој ден го нарекуваме и Водици, бидејќи во сиот православен свет масовно се осветуваат водите по реките и езерата. Како сека година и ова, имавме голем број на присутни верници, од кои 70 од нив влегува за да го извадат Светиот крст од осветените води во Преспанското езеро. Најсреќен од сите нив беше Христијан Джеповски од село Езерани. Сакам да напоменам дека оваа традиција постои повеќе од 45 години. Голема благодарност на сите што ни помогнаа за овој настан, а посебно до локалната самоуправа и до ограничалникот на општина Ресен, господинот Јован Тозиевски. До сите православни христијани ви го честитам христијанскиот празник Богојавление Водици и ве поздравувам со христијанскиот поздрав
Бог се яви, навистина се яви.